Алергии на чувствителната кожа може да се развијат одеднаш, дури и по редовна употреба на производот. Важно е да се изврши алерготест 48 часа пред бојадисување на косата, при секоја нова употреба, дури и ако претходно сте ја бојадисувале косата. За да го направите алерготестот, потребни ви се следниве работи: памук, пластична чаша и лажичка. Ставете ги ракавиците кои се дел од сетот за бојадисување. Следно, продупчете го отворот од тубата со боја, употребувајќи ги правилата наведени на капачето. Секогаш држете ја тубата подалеку од вас, додека го извршувате истото. Ставете една полна лажичка од крем бојата за коса и една полна лажичка лосион за разредување во пластичен сад и измешајте со памучно стапче. Нанесете ја смесата на чистиот дел од кожата, околу 1 сантиметар од свиокот на вашиот лак. Дозволете да се исуши, задржете ја оваа област сува 48 часа. Набљудувајте го подрачјето во текот на наредните 48 часа. Доколку не се случува никаква реакција, вие сте подготвени за бојадисување. Ако се случи некаква реакција, веднаш исплакнете. Ве молиме, побарајте медицинска помош и не ја бојадисувајте вашата коса.